8 часот наутро во сибирскиот град Красноярск. Во детската градинка невообичаен почеток на наставата. Опрема од долна облека, трчање по снег, поливање со вода на минус 30 степени. Овој ритуал е превентива како децата да не се разболат од грип. Спартанскиот начин на јакнење на имунитет треба да го прифатат и подпишат родителите. Тоа е очень полезно для здоровья, повышается имунитет. Ова е корисно за нивното здравје и го подобрува имунитетот. На децата ова им се допаѓа. Им го зголемува адреналинот и се чувствуваат среќно во текот на целиот ден. Ова го правиме секој ден од 8 часот наутро. Иако зачудувачки во однос на континенталните потопли зими, каде децата не можат да одат од преобличеност, сибирските педијатри со совет многу облека, многу настинки и низок имунитет. Но не забувајте што вода у нас. Да не заборавиме дека водата е топла и изнесува 23 степени. Секако на почетокот на годинава родителите подпишуваат согласност дали нивните деца сакаат да се приклучат на ваквите часови со поливање со вода на отворено. Сибирските зими се сурови. Таму температурите достигнуваат и до минус 60 степени под нулата, каде на вистина од дете човек треба да се челичи за да биде издржлив.